Бог толкова возлюби светот, што го даде својот единороден син, та секој што верува во него нема да погине, но ќе има живот вечен. Зашто Бог не го испрати својот син во светот, за да му суди на светот, туку светот да се спаси преку него. Денес во светот има повеќе од 1 милијарда христијани. Почетоците на христијанската вера се запишани во 4 евангелија. 3 од евангелијата известуваат на свој начин за тие настани. Дејствијата што ќе бидат прикажени во овој филм се темелат на евангелието според Лука. Ти пишувам тебе, честити Теофиле, се поред, за она што се случи меѓу нас, за да ја знаеш целата вистина за сето тоа. Во дните кога Цезар Август беше император на Рим, а Ирод Велики беше цар во Јудеја, Бог го прати ангелот Гаврил да посети една девица од градот Назарет, а нејзиното име беше Марија. Не бој се, Марија, зашто си нашла милост пред Бога. Ти ќе зачнеш и ќе родиш син, и ќе го наречеш Исус. Како ќе биде тоа? Јас сум девица. Светиот Дух ќе слезе на тебе, затоа и роденото дете ќе се нарече син на Севишниот Бог. Неговото царство ќе нема крај. Тогаш Марија отпатува за Јудеја во посета на својата тетка Елисавета, и таа беше зачнала на чуден начин. Елисавета! Марија! Драга Марија! Блажена си ти меѓу жените. Благословено е и детето во тебе. Кога го чув твојот поздрав, плодот во мене весело подскокна. Мојата душа го велича Господа. И мојот дух се радува во Бога, спасителот мој. Отсега сите родови ќе ме благословуваат. Луѓе од Назарет, по заповед на Цезар Август, ќе се изврши попис на жителите од Галилеја и Јудеја. Секој мора да се запише во родното место на своите предци. И Марија отиде во Витлеем јудејски за да се запишат со својот свршеник Јосиф. Но за нив немаше преноќиште во Витлеем, се засолнија во една обична штала. Имаше пастири во тој крај кои ги чуваа своите стада преку ноќта. Кога ангелот Господов им се јави и славата Господова ги осветли. Денеска во градот Давидов ви се роди Спасител, Христос Господ. Пастирите побрзаа да го видат новороденчето во јаслите и први ја разнесува радосната вест, Евангелието за раѓањето на Спасителот. Посум дена, кога дојде време новородениот да биде обрезан, му дадоа име Исус. И Јосиф и Марија го однесува детето во Ерусалим за да го представат пред Господа. Во храмот имаше еден побожен човек кому Светиот Дух беше му ветил дека нема да умре додека не го види Христа. Тој се викаше Симеон. Господи, сега го отпушташ својот слуга со мир според зборовите твои. Зашто моите очи го видуа твоето спасение, ова дете избрано од Бога.
Bidete blagosloveni. И кога извршија се по законот Мојсеев, тие се вратија од Ерусалим во Назарет. Кога Исус имаше 12 години, Јосиф и Марија го одведоа во Ерусалим на Пасха. И кога си тргнаа назад за Назарет, мислија дека Исус е со нив, но тој остана. Тие се вратија во градот. И по три дни го најдоа во храмот, како седи со старешините и книжниците. Чие е ова дете кој поставува овакви прашања? Од Назарет е. Мислевме дека е со нас. Ве молам, простете му. Сите што го слушаа, се восхитуваа. Сине, што не направи така? Се загриживме барајките насекаде. Што сте ме барале? Не знаете ли дека треба да бидам во служба на мојот отец? И тој се врати со они во Назарет и напредуваше во мудроста и во благодата пред Бога и луѓето. Во 15-тата година од владеењето на Тибериј, Понтий Пилат беше управител во Јудеја, а Ирод владееше над Галилеја. Ана и Кајафа беа првосвештеници. Тогаш му рече Бог на Јована во пустината, и тој го обиколи целиот крај околу Јордан, проповедајќи покајно крштение за прошка на гревовите. Покајте се и крстете се! Бог ќе ви ги прости гревовите! Напишано е во книгата на пророкот Исаија. Глас одекнува во пустината. Пригответе го патот за Господа. Израмнете ги патеките негови. Исполнете ја секоја долина. Снижете ја секоја планина. Сите кривини да се исправат и сите нерамнини да се израмнат, тогаш секој ќе го види Божјото спасение. Што да правиме? Да, кажи ни што. Безмиски рожби. Кажи ни, што да сториме? Кажи ни, по кој пат да одиме? Кој има две кошули? Тој нека му даде на оној што нема. И кој има храна, нека ја дели. Учителе, ние сме цариници. Што да правиме? Не барајте повеќе од одреденото. А ние? Што да правиме ние? Не наплатувајте присилно. И никого лажно не клеветете. Бидете задоволни со платите. Кажи ни, ти ли си Христос? Јас ве крштевам со вода, но по мене иде посилен и од мене. Јас не сум достоен и обувките да му ги одврзам. Тој ќе ве крсти со дух и со оган. Нему лопатата му е во раката. Тој ќе го очисти гумното и ќе го собере житото во амбар.
и Светиот Дух слезе на Исуса во вид на гулап. И се чу глас од небото. Ти си мојот возлюбен син, во тебе е мојата волја. Кога почне Исус да проповеда, имаше околу 30 години. Си отиде од Јордан исполнет со свет дух, кој го одведе во пустината, каде тој беше искушуван од ѓаволот 40 дена. И во тие дни не јадеше ништо. Дјаволот му рече: Ако си син Божји, кажи му на каменот да стане леб. Пишано е: Човек не живее само од леб, туку и од секој збор Божји. Тогаш ѓаволот го одведе на високо и му ги покажа сите царства на светот. Ке ти ја дадам сета ова власт и слава, бидеќи е моја и јас ја давам кому што сакам. Сето ќе биде твое, ако ми се поклониш. Пишано е, на Господа твојот Бог кланјај му се и само нему служимо. Тогаш ѓаволот го однесе во Ерусалим и го постави на покривот од храмот. Ако си син Божји, фрли се одовде, зашто пишано е: Бог ќе им нареди на ангелите да те запазат и на раце ќе те земат, за да не ја сопнеш ногата своја на камен. Кажано е: Не искушувај го Господа својот Бог. И се врати во Назарет, каде што беше одраснал. Здраво. Здраво. Во саботата тој, како и обично, отиде во синагогата. Му ја подадоа книгата за да прочита дел од пророкот Исаија. Духот Господов е врз мене, зашто ми избра мене да им сообштам радосна вест на бедните. Ме прати да објавам ослободување на заробените и прогледување на слепите, да ги ослободам на патените и да објавам дека дојде времето кога Бог ќе го спаси својот народ. Добро зборува. Денес се исполни писмото, како што беше прочитано. Писмото се исполнило? Но само Месијата може да го исполни тоа. Каде знаем? Сигурно ќе ми речете. Лекаре излечи се сам.
и ке ми речете, направи ги овде, во твојот град, чудата што ги направи во Капернаум. Ви велам, ниеден пророк не е мил во својот крај. Со овие зборови Исус се објави за Месија, Божи помазаник пратен да го спаси народот. Но евреите не го прифатија како Месија. Тие намислија да го турнат од озгор, но тој помина меѓу нив. И си отиде. Па дојде во Капернаум, град во Галилеја. Римската окупација се чувствуваше насекаде и луѓето копнеа ја по Месијата, кој ќе ги ослободи од тиранијата. Чамецот Симоне. Повели? Зар тој си заминал? Остани, зборувај ни. Кажувај ни. Исусе, зборувај ни. Еднаш двајца луѓе влегува во храмот да се молат. Едниот фарисеј, а другиот цариник. Фарисејот застана и се молеше вака. Ти благодарам, Боже, што не сум крадец и нечесен или прељубодеец како другите. Ти благодарам што не сум како оној цариник таму. Постам два пати неделно и давам десеток од мојот приход. А цариникот застана подалеку и не смееше ни да погледне кон небото. Но се удираше в гради и велеше, Боже, биди милостив кон мене грешниот. Ви велам, цариникот се врати дома оправдан, а фарисеот не. Зашто секој што се воздига ќе биде понизен, а кој се понизува, ќе биде воздигнат. Одеслајте го чамесот кон подлабокото, потоа фрлете ги мрежите за риболов. А, Господи, цела ноќ се трудевме и ништо не уловивме. Но што велиш ти, ќе ги спуштам мрежите. Јакове, Јоване! Јакове, Јоване, довеслајте со чамецот и помогнете ни, брзо! Не можеме, рацете ми се полни. Доволно е. Доста е, доста е. Остави ме, Господи. Јас сум грешен човек. Не плаши се. Од сега ти ќе ловиш луѓе. Дојдете и слушајте ги моите зборови и ќе имате живот. Барајте го, Господа, додека може да се најде. Викајте го додека е близу, грешникот нека го остави својот пат, и неправедникот помислите свој и нека дојде кај Господа. И тој ќе се смилува над него, зашто е многу милостив. Ке излегувате радосни и ке врвите спокојни.
gledajte! Isuse, Isuse, te molim spasi mi, ćerka. Smilovaj se, ta ima samo 12 godina i umira. Te molim, dojdi. Jajre, žal mi je. Isuse. Ćerka ti umre. Ne dodelaj mu veke na učitelju. Ne plaši se. Samo veruvaj i tako se spasi. Ne plačete. Ta nije mrtva dok samo spije. Dete. Stani. Daj ti nešto da jade. I ne kažujete nikomu za ova. Poto Isus vide jedan carinik po ime Matej Leviji, kako sedi vo carinarnicata i sobira danok. Sledi me. Isus otide kon gorata da se moli i cela noć mu se moleše na Boga. I koga se razdeni, to gi povika 12 te koji gi naznači za apostoli. Simon, kogo go nareče Petar. I Andreja, njegoviot brat. Jakov. I Jovan. Filip. I Bartolomej. I Matej. I Toma. Jakov, sinot na Alfej. I Simon, narečen Zilot. I Juda. Братот на Јаков. И Јуда Искариот, кој подоцна го предаде.
Blaženi ste bedni, zašto vaše carstvo to Božjo. Blaženi ste vije što gladujete oti ke se nasitite. Blaženi ste vije koji plačete, zašto ke se smejete. Blaženi ste koga lugjetove mrazat, otvrlat i navreduvat. I koga ke zboruvat lošo za vas, zaradi sino čovečki. Radovajte se i veselete se, zašto golema je vaša ta nagrada na nebeseta. Nimnite preci taka postapuva i kom prorocite. Nemam poveće. Kako to nemaš poveće? Teško vam, bogati svega. Vije primivte vaša ta plata. Ne se kada bide bogat, mora da je lut. Teško vam, koji svega se smejete. Zašto ke plačete i lipate? Teško vam, ako site zboruvat dobro za vas. Nimnite predci govore, a tako zalažnite proroci. No vam bi velam, zakajte gi neprijateljite. Na omraza vraćajte se dobro. Na kletva so blagoslov. Na navreda so molitva. Ako nekoj te udri pojedniot obraz, zavrtimo go i drugiot. A toj što ti go zema paltato, daj mu je i košulata. Na sve što te moli, daj mu. Ako nekoj zelo od tebe, ne baraj da ti go vrati. Pravi go na drugite toa, što sakaš da ti go prava tebe. Ako gi sakaš, samo tije što te sakat, zar očekuvaš blagoslov? Toa go prava ti grešnite. I ako vrakeš se dobro, samo za primjeno dobro, zar očekuvaš blagoslov? Toa go prava ti grešnite. Kako smije da je dobro među? Kako smije da je zbogu? Odvrno. Ne. Ljubete gi neprijateljite. Pravete im dobro. I davajte, ne čekajki da vi vratat. Toga škimate golema nagrada. I ke stanete sinovi na svevišnji od Bog. A to je dobar ko neblagodarnite i ko lošite. Bidete milostivi, kako što je vaši otec milostiv. Spasi ne Isuse! Ne sudi i nema da bideš suden. Ne osuduvaj i nema da bideš osuden. Prostuvaj i će ti bide prosteno. Upatine na tvoj otpad, gospodi! Davaj, i će ti bide dadeno. Co kakva merka meriš, co takva će ti se meri. Ne može slepec da vodi slep. Zašto i dvajceta će padna tvojama? Zašto ja gledaš raskata v oko to na tvojot brata, ne ja gledaš gredata v svoje to oko? Vodine, gospodi. I trebaš sega, gospodi. Blažena je majkata što te rodila i odgledala. Blaženi si oni koji go slušajat slovo to Božjo i go pazat. Sakam da go zapoznam, ovoj čovjek. Misliš neka, to je Mesijata? Еден фарисеј го покани Исуса на вечера. Исус отиде кај него и седна да јаде. Ајде, деца, одете си. Не чувте, не ли? Одете. Само за пакост доаѓаат овде. Што бараа овде? Не знам.
čovek je na istinu prorok. Če znaješ je koja je ova žena što se dopila. Bi znao li te ga taj grešnica? Znam koja je ova žena, Simone. Da ti kažem nešto. Dvajca mu dolže parin jedan gospodar. Jednjak mu dolžeše 500 srebrenici, a drugi od 50. Ti je nema da mu vratat. I to im ga prosti dolgot na dvajcata. Koje od njivke vasaka poveke? Mislim onoj komu poveće mu prosti. Vapravo si. Gledaš ova žena. Lego vo tvoj dom i ti ni voda za nozete ne mi dade. A ta so solzi mi gizmi nozete i so kosete svoja gizbriša. Ti ne beše ljubezen so mene. A ta ne prestana da gibaknuva mojte noze. Ti ne ja pomaza moja ta glava. Ta gi pomaza nozete moj so miro. Zato ti velam. Ne izi se prostuvat nogu grevovi, oti me vozljubim nogu. A komu malku se proštava, to je mala ljubov ima. Ti se prostuvat, grebovita. Tvoja ta vera te spasi, odi si spokojna. Исус патуваше и проповедаше за Божјото царство. Со него беа 12 ученици и некои жени што беа излекувани од зли духови. Марија, наречена Магдалена. Јоана, жената на Хуза, кој беше Иродов настојник. И Сузана. Но Ирод, римскиот владетел во Галилеја, го фрли Јована крстител в затвор, бидејќи тој го укуруваш Ирода за бракот со жената на брат му. Па, кога пристигнавме до портата на Наин, сретавме погребна поворка. Умрениот беше син единец на една вдовица. Кога ја виде Исус, се сожали над неа. Тој се допре до ковчегот и рече: «Момче, тебе ти велам, стани!» Мртовецот стана. Исус и го предаде на мајка му. Прашајте го, речете, ти ли си оној што треба да дојде? Или треба некој друг да чекаме? Господи! Господи! Јован Крстител не прати да те прашаме. Ти ли си оне што треба да дојде? Или некој друг да чекаме? Одете и кажете му на Јована што видовте и чувте. Слепи прогледуваат, хроми продуваат. И блажени се оние кои не се сомневаат во мене. Те молам, подигни ме. Ке те кренам на рамо. Гледаш ли сега? Го гледам, Исус. Излезе сејач да посее семе. Некои зрна паднаа на патот и беа изгазени. И птиците небесни ги исколваа. Некои паднаа на камено тло. Но кога изникнаа, тие се исушија бидејќи нема влага. Некои зрна паднаа меѓу трње. Па кога трњето израсна, ги задуши.
a nekoj zrna padna na plodna počva. I izrasna davajki dobar plod. Seko je po 100 zrna. Učitele, zašto zburuvaš vo paraboli koga go poučuvaš narodot? Vam je dadeno da gi znajete tajnite na carstvo to Božje. A na drugite to im se dava vo paraboli. Taka ti je te gleda, no nema da vidat. Ke slušajat, no nema da razberat. Ebe što znači parabolata. Семето е Словото Божјо. Зрната кои падна крај патот се оние кои слушаат. Но доаѓа ѓаволот и го зема Словото од срцата нивни, за да не поверуваат и да не се спасат. Семето кое паѓа на камен се оние кои го слушаат Словото и го примаат со радост, но немаат корен. Тие веруваат некое време, а штом дојдат искушенија, тие се откажуваат. Зрната кои паѓаат меѓу трње се оние кои слушаат, но грижите и богатствата на овој свет ги задушуваат. И тие не даваат плод. А зрната кои паѓаат на добра земја се оние кои со добро и послушно срце го слушаат Словото Божјо и со истреност даваат плод. Никој не пали ламба за да ја покрие со сад или да ја стави под легло, туку ја става на високо, за да им свети на сите што влегуваат. Нема тајна што не ке се узнае. И се што е сокриено ке се разбере и ке излезе на видело. Внимавајте како слушате, зашто кој има, ке му се даде. А кој нема, ке му се одземе и она што мисли дека го има. Учителе, мајка ти и браќата стојат надвор, сакаат да те видат. Моја мајка и браќа се оние што го слушаат Словото Божјо и го исполнуваат. Еден ден Исус влезе во кораб со учениците своји и им рече: да минеме на другата страна од езерото. И додека пловеа, Исус заспа. Каде ви е верата? И отпловија до Гадара, отеде Галилејското езеро. Сине на Севишниот Бог,
sakaš od mene? Te volam. Ne mači me. Kako se vikaš? Legion. Gospodi, te moli me. Ne prake nevo bez data. Dozvolim da vlezem. Svinjine. Ej, vratite se! Dojte! Dojte! I demonit izlegao od čovekot. Vratite se! I vlegao vo svinjite. Česniče, ostavi ne! Odi si odovde! Begaj! Odi si odovde! Kidam po tebe kad i da odiš. Dozvoli mi da te sledam. Vrati se doma. Raskaži što napravi Bog za tebe. Isus i njegovite učenici se povlekoa vo Vicajda. Но многу луѓе разбраа и го следеа. На попладнето Петар рече: Господи, отпушти го народот да си оди по селата и околните места и да си најде храна и преноќиште. Ова е пусто место. Вие дајте им нешто да јадат. Но ние имаме само 5 леба и 2 риби. Благословен да си, Господе Боже, царе на вселената, кој ни даваш леб од земјата. Кој сум за луѓето јас? Едни велат дека си Јован Крстител, други дека си Илија, а некои пак дека воскреснал некој од старите пророци. А според вас, кој сум јас? Ти си Божиот Месија. Никому не кажувајте за ова.
sino човечки ќе пострада и ќе биде отфрлен. Ќе го убијат. Но после три дена ќе воскресне. Јас ке дојдам, Господи. Но прво, дозволи ми да се збогувам со домашните. Оне што ора и се врти назад не е достоен за Царството Божјо. И кој сака да врви по мене, нека се одрече од себе. Нека го земе својот крст и нека оди по мене. Оти кој сака да ја спаси душата, ќе ја загуби. А кој ја загуби заради мене, тој ќе ја спаси. Каква полза за човекот ако го придобија целиот свет, а ја загуби душата своја? Кој се срами од мене и од моето учење? И синот човечки ќе се посрами од него кога ќе дојде во слава, со славата на Отецот и светите ангели. Јас ви велам, овде има некој што нема да умрат дури не го видат Царството Божјо. Исус ги зеде со себе Јаков, Јован и Петар и отиде на гората да се помоли. И додека се молеше, видот на лицето му се измени и облеката му стана бела и светла. И ете, два човека разговараа со него. Тие беа Мојсеј и Илија кои се јавија во небесна слава. Ти ќе го исполниш Божиот план. Ти ќе умреш во Ерусалим. На заминување, Петар му рече на Исуса. Господи, добро ни е овде. Да направиме три сеници. Една за тебе, една за Мојсеј. Додека Петар говореше, се јави облак и ги засени, а учениците се уплашија. И се чу глас од облакот кој велеше. Овој е мојот возлюбен син, него слушајте го. Учителе, те молам, погледни на мојот син. Те молам, помогни му. Оти ми единец. Ги помоли твоите ученици да го истера демонот. Но не може. Ороден, неверен и развратен. Докога ќе бидам со вас и докога ќе ве трпам? Доведи го, син ти. Ah!
И лицето му излечено. Какво чудо! Научиме да се молиме, како што Јоан ги научи своите ученици. Кога се молите, говорете. Оче наш кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја како на небото, така и на земјата. Хлебот наш насушен дај ни го денес и прости ни ги долговите, како што им ги проштаваме и ние на нашите должници. И не воведувај не во искушение, но избави не од лукавиот. Сакајте и ќе добиете, барајте и ќе најдете, чукајте и ќе ви се отвори. Зашто секој што сака добива и кој бара, наоѓа и ќе му се отвори на оној што чука. Кој од вас ќе му даде на својот син? Змија, ако тој побара риба. Или скорпија, ако тој побара јајце. Кога вие лукавите, умеете да давате добри нешта на своите чеда, тогаш колку повеќе Отецот Небесен ке им даде свет дух на оние што му се молат. Јас ви велам, не грижете се што ке јадете. Или што ке облечете. Бидејќи животот е повеќе од храна и телото повеќе од облека. Погледнете ги птиците. Ни сеат, ни жнеат, ниту пак во амбар собираат, а Бог ги храни. А колку сте вие поскапи од птиците? Кој од вас може со грижи да си го продолжи животот? Ако ни тоа не можете, тогаш зошто се грижите за другото? Погледнете ги лилјаните, како растат. Ни се трудат, ниту предат. Па ни Соломон во сета своја слава не се облече како нив. Ако Бог така се грижи за полската треба која денес ја има, утре воган се фрла, колку ли повеќе се грижи за вас? О, маловерни! Направи ја нашата вера посилна. Ако имате вера колку си напаво зрно и му речете на она дрво, откорни се и пресади се в море, и тоа ќе ве послуша. Облазни сигурно ќе има, но тешко на оној преку кого ќе дојдат. За него подобро би било да му обесат воденички камен на вратот и да го фрлат в море, отколку да соблазни еден од овие малечките. Со што да го споредам Царството Божие? Тоа изгледа вака. Човек сади си напово зрно в поле. Тоа никнува и станува големо дрво. И птиците си прават гнезда на неговите гранки. Не разбирам за што зборува. Зошто јадеш и пиеш со цариници и со крешници?
Здравите немаат потреба од лекар, току само болните. Јас не дојдов да ги повикам праведните на покаяние, току грешните. Зборуваје ни пак за царството. Кажи ни уште нешто. Не плаши се мало стадо, зашто волјата на вашиот отец е вам да ви го даде царството. Продајте се што имате и давајте милостиња. Стекнете си кесиња што нема да изветват и сокровишта на небото, каде никогаш нема да пропаднат. Бидејќи таму крадец не се приближува и молец не ги јаде. Вашето срце ќе биде таму каде што е вашето богатство. Жено, те ослободувам од болеста. Гледајте, таа е здрава! Ова е чудо! Таа е здрава! Дојдете да видите! Слава! Слава на Господа! Години биди благословен, учител. Шест дена има за работа. Во тие денови доаѓајте за да се лечите, а не во сабота. Вие лицемери, секој од вас би го одврзал својот вол или магаре и би го напоил во саботен ден. А оваа керка Аврамова, која сатаната е врзал цели 18 години, не требаше ли да биде ослободена во сабота? Учителе добар, што да сторам за да добијам живот вечен? Зошто ме нарекуваш добар? Никој не е добар освен Бог. Ги знаеш заповедите. Не прави прелюба. Не убивај, не кради, не сведочи лажно. Почитувај ги татка си и мајка си. Јас од младоста моја ги исполнувам овие заповеди. Уште нешто треба да направиш. Продај се што имаш и раздај го на бедните. И ти имаш богатство на небото. Па дојди и следи ме. Ние сме трговци, богати. Колку е тешко богатиот да влезе во Царството Божие. Полесно ќе мине камилата низ иглени уши од колку богатиот да влезе во Царството Божие. Тогаш, кој ќе се спаси? Што е неможно за човекот, можно е за Бога. Каде точно ќе биде Царството Божјо? Царството Божјо нема да дојде видливо. Нема кој да рече, еве, овде или онде е. Бидејќи Царството Божјо е во вас. Ќе дојде време кога ќе сакате да видите еден од деновите на Синот Човечки, но нема да видите. Како што молњата го осветлува небото од едниот крај до другиот, така ќе биде и Синот Човечки во својот ден. Но тој прво мора да пострада и да биде отфрлен од својот род. И небото и земјата ќе преминат, но Божиот закон ќе се исполни до најмала јота. Многу пророци и цареви сакаа да го видат тоа што го гледате вие, но не го видоа. И да чујат што слушате вие, но не чуја. Што да правиме? Што вели писмото? Како го толкуваш? Возлюби го Господа твојот Бог, со сето своје срце, со сета своја душа, со сета своја сила и со сите своји мисли. И сакај го својот ближен како себе си. Правилно. Прави така и ќе живееш. Кој е мојот ближен? Оние војниците. Или пак Цезар?
Еден човек слегуваше од Ерусалим кон Ерихон и го нападна разбойници. Го соблекоа и го претепа, оставајќи го полумртов. Набрзо по тој пат минуваше еден свештеник. Тој го виде човекот и го одмина. Исто така еден левит, кога дојде на тоа место, се приближи, погледна на човекот и си отиде. Но некој самарјанин кој патуваше по тој пат, кога дојде кај човекот, го виде и се сожали над него. И кога се приближи, му ги преврза раните, мијајки ги со еле и со вино, па откако го качи на добитокот свој, го однесе во една гостилница и се погрижи за него. А утредната тој му плати на гостилничарот и му рече да се погрижи за човекот. А кога ќе се вратам, рече тој, ќе ти доплатам ако потрошиш нешто повеќе. Кој од овие тројца беше ближен на човекот што беше нападнат од разбойниците? Оно што му се смилува. И вие правете така. Оставете ги децата да доаѓаат при мене и не пречете им, зашто на такви е царството Божјо. Вистина ви велам, кој не го прими царството Божјо како дете, нема да влезе во него. И кој прима такво дете во моје име, мене ме прима. А кој ме прима мене, го прима оној што ми испратил мене. А најмалиот меѓу вас е најголем. Што има таму? Исус од Назарет минува. Исусе! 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 Сине Давидов, смилувај ми се! Што сакаш да сторам за тебе? Сакам да прогледам. Гледај. Верата твоја те исцели. Јас гледам. Јас гледам. Јас гледам. Кога Исус тргна кон Ерусалим, мноштво народ се собираше. Го прашуваа да им го покаже патот на спасението и да ги упати во Царството Божјо. Овој навистина е пророк. О, Господи, спаси ме! Луѓето почнаа да го прифаќаат како Господ и Спасител. Во Ерихон имаше еден цариник по име Захеј. Тој толку сакаше да го види Исуса, што се искачи на едно дрво да се надвиши над луѓето. Слези долу, Захеј, зашто денес ке дојдам во твојот дом. Кај мене? А кој би отишол кај него дом? Каде Захеј се знае со Исуса? Слушајте, давам половина од имотот на сиромаси. И ако сум проневерил некого, ќе му вратам четирикратно. Oh,
Неверојатно. Цариник да го враќа данок, а не возможно. Денес дојде спасение за овој дом. Зашто овој човек е син Аврамов. Синот човечки дојде да го бара и спаси загубеното. Слушајте. Одиме кон Ерусалим. Каде ќе се исполни се што напишаме пророците за синот човечки. Тој ќе биде предаден на незнабожците. Ќе биде исмејуван, срамен, мачен, плукан. Ќе биде бичуван и убиен. Но на третиот ден ќе воскресне. Иако Исус знаеше дека треба да пострада за гревовите на човештвото, тој тргна кон Ерусалим. Многу луѓе се радуваа на неговото доаѓање и го нарекуваа свој цар. Заповеде им да молчат. Ви велам, ако тие замолкнат, тогаш камењата ќе почнат да викаат. Мир, почит, здравје! Исус се приближи до Ерусалим. И гледајќи го градот, заплака над него. Само, да го познаеш овој ден што служи за твојот мир, но ти не го позна. Ќе дојдат денови кога твоите непријатели ќе те опколат и ќе те притиснат од сите страни. И во овие зидини ќе те разрушат. Тебе и твоите деца. И нема да остават камен на камен од тебе, бидејќи ти не го позна времето кога беше посетен. Светиот храм во Ерусалим стана повеќе трговски центар, отколку место за молитва. Пишано е, мојот дом е дом за молитва, а вие го направивте разбойничка пештера. Ќе ми краде од стоката! Запрете го! Запрете го! Патете го! Викнете стража! Политичките и верските водачи се повеќе се противеа, зашто луѓето го прогласуваа Исуса за цар. Како што слушам, многумина веќе го сметат за цар. Цар?
Царна, питачи, блудници и краци, знаеме такви отпорано, доаѓаат го, кажуваат своето и си одат. Не бидете слепи, неговите следбеници секојдневно се множат. Луѓето го величаат. И мислат дека е цар. Јас ве предупредувам. Ако овој човек го крши мирот и понатаму, вие ќе ме одговарате. Може би има право. Време е да го запреме Галилејецот. И како што растеше бројот на Христовите приврзаници, така се зголемуваше и бројот на неговите непријатели. Меѓу книжниците и фарисеите, кои тој ги изобличуваше. Ова е малко. Немаш ли уште? Ви велам. Оваа бедна вдовица даде од сите повеќе. Другите дадоа прилози на Бога од својот вишок. А таа пак, бедна каква што е, даде се што имаше. Кажи ни, со какво право го велиш тоа? Кој ти го дал тоа право? А сега јас да ме прашам. Кажете ми, Бог или луѓето му дадоа право на Јован да крштава? Што да кажеме? Ако кажеме Бог, ќе не рече зошто? Не му верувате на Јована? Ако речеме луѓето, тога си од народ ќе не каменува, бидејќи уверен дека Јован беше пророк. Не го знаеме одговорот. Ни јас нема да ви кажам со какво право го вршам тоа. Беше еднаш еден човек кој си посади лозје и го предаде на лозари, па си отиде на подолго време. Кога дојде време за гроздобер, тој испрати слуга кај лозарите, за да му дада дел од плодовите. Но лозарите го натепаа, слугата го испратија без ништо, па испрати друг. Но тие и него го натепаа и го понизија, па го испратија со празни раце. Испрати и трет слуга, но тие и него го ранија и го испадија. Тогаш господарот на лозјето рече, што да правам, ќе го испратам својот сакан син. Може би од него ќе се засрамат. Но лозарите, штом го видоа, си рекоа меѓу себе, ово е наследникот, да го убиеме и наследството ќе биде наше. Каже ни уште нешто. Го изведоа надвор од лозјето. И го убија. Што ќе им направи тогаш господарот на тие лозари? Ќе ги погуби овие лозари, а лозјето ќе го предаде на други лозари. Што значи тогаш напишаното? Каменот што го отфрлиат зидарите како безвреден, се престори во највреден. Секој што ќе падне врз тој камен ќе се разбие. А врз кого тој ќе падне, ќе се раздроби. Учителе, знаеме дека право говориш и учиш. И не гледаш кое, што е, но ти вистински поучуваш за патот Божи. Кажи ни, треба ли да му плаќаме данок на императорот во Рим или не? Господи, тој сака да те искушува. Покажете ми една пара. Чии лики име се на неа? На Цезар! Дајте му го на Цезара, тоа што е негово, а на Бога, тоа што е Божјо. Што ќе речете на ова? И дојде денот без квасници, кога требаше да се заколе пасхалното јагне. Исус ги испрати Петар и Јован за да ја приготват Пасхата.
se srce sakav da jadam ova pasha sova spred da postradam. Oti vi velam. Nema veke da jadam odne adurine se ispolnivo carstvo to Božjo. Blagosloven da si Gospodi Bože naš, care nad selenata, koji izveduvaš plod od lozata. Zemete i razdelete a među sebe. Zašto nema da pijamo od lozovi od plod dodeka ne dojde carstvo to Božje? Blagosloven da si, Gospode Bože naš, care na vselenata, koji ni davaš leb od zemljata. Ova je moje to telo što se dava za vas. Pravete gova za moj spomen. Ova čaša je novi od zavet so moja ta krv, koja se proleva za vas. No ete, rakata na onoj što me predave so mene na trpezava. Sino čovečki treba da umre kako što predalil Bog, no teško na onoj čovek što će go predade. Ne je možno. Ne je možno. To je nevozmušno. Ne je možno. Nevozmušno. Gospodi, kaži li ko je? Vi ste ne bak... Redavnik. Što? Što veliš? Nije vozmožno. Kako? Najgolemijot među vas nekaj najmal. I starešinata nekaj kako sluga. Zašto ko je pogolem? Onoj što sedi na trpeza? Ili onoj što sluguva? Zar ne onoj što sedi? I ja su među vas kako sluga. No vi jeste onije koji izdržavte so mene vo mojti iskušenija. I ja svi vetuvam kako što mi veti moj otec carstvo. Da jadete i da pijete na trpezata moja vo carstvo to moje. I da sednete na prestoli da im sudite na 12 izraelski plemenja. Znači nema predavnik? Simone, Simone, gledaj. Satanata posaka da vese kako pčenica. Da go izdvoji dobroto od zloto kako što si izdvojiva zrnoto od plevata. No ja se molev za tebe, za da ne padne tvoja ta vera. A ti togaš koga ke se obratiš, ukrepi gi svojite braća. Gospodi, gotov sum da odam so tebe. I vo zatvor, i vo smrt. Ti velam, Petar. Ušte dodeka petel ne prope, tri pati ke se odrečeš od mene. Koga ve prativ bez kese, torba, obuvki, vi ne dostigaš li nešto? Ne, ništo. No sega, ko ima kese, neka si go zeme. A koji nema nož, neka si ja prodade oblekati, neka si kupi. Vi velam, pišano je vo pismo to. I toj beše staven među zločinci. A se što je pišano za mene, si spolnuva. Gospodi, evo ovde ima dva noža. Dovoljno je. Собранието на старешините се собра за да реши како да се ослободи од Исуса. Тогаш сатаната влезе во Јуда Искариот, кој беше еден од 12-те. Тој се погоди со старешините да им го предаде Исуса. Исус го напушти Ерусалим и отиде на Маслиновата гора да се моли. I'm
Molite se da ne padnete u iskušenije. Juda Iskariot go predade Isusa samo za 30 srebrenici. Isus знаеше дека часот на неговата смрт за гревовите на човештвото е дојден и затоа се молеше. И му се јави ангел од небото и го подкрепуваше. А потта му беше како капки крв што паѓаа на земјата. Зошто спиете? Станете и молете се да не паднете во искушение. Требаше да дојдете со ножеви и колови за да ме фатите како разбойник. Ја секој ден бев со вас во храмот и не кренавте рака на мене. Но сега е вашето време. Сега е власта на мракот. Фатете го! Пазете го. Војниците го извлекоа надвор и го исмеваа како цар на евреите. Еве, та облека носена од цар. Кажи ни што ќе се случи. Е, царе, ќе не спасиш? Ти ли ќе не спасиш? И овој беше со Исус. Жено, јас не го познавам. Ги видов заедно. Твои покорни слуги! Како е да гледаш со почит кон други, а? И ти си еден од нив. Не, не сум.
Без сомнение, и овој беше со Исус, бидејќи и тој е галилеец. Бегај таму. Јас не знам што зборуваш. Исус се заврте и погледа право во Петар. Тогаш Петар се сети на господовите зборови. Уште додека петел не пропее, три пати ќе се одречеш од мене. Господи, те моли ме, постапи како што треба, според величието на Твојата сила. Ти, кој прости на нашите татковци кога греше против Твоето слово. Ти, кој се разгневи на нив, но не ги уништи. Ти, поради Твојата љубов кон нив и поради Твојот завет и верност, ти ги поштеди. Кој те удри? Погоди. Проречи. Кој ќе те удри сега? Доста е. Престанете. Водете го пред собранието. Оди. Собранието на верските водачи се собра да го сослуша Исуса. Кажи ни, ти ли си Месијата? И да ви кажам, нема да ми верувате. И да ве прашам, нема да ми одговорите. Но од сега, синот човечки ке седи одесно на семоќниот Бог. Ти си, значи, синот Божи? Вие велите дека сум јас. Како може? Кој му даде власт да го вели тоа? Винове. Самите чувме што рече тој. Ке го одведеме кај Пилат. Смрете го напор. Одете го. Да, да. Да му се суди. Не знае што треба за него. Ладно. Одете го. Напред. И го однесоа кај Понтий Пилат, најсуровиот римски управител, кој илјадници луѓе осудил на смрт со распнување. Што барате овде толку рано наутро? Го фативме, овој човек ги бунтува луѓето. Тој направи голем немир на пазарот во храмот. Како да го казниме? Осуди го! Јас не наоѓам вина кај овој човек, никаква. Виновене? Го буни народот да не плаќа данок на царот. Тврди дека е Месија, цар. Цар? Ти ли си еврејскиот цар? Ти велиш така. Тој почна во Галилеја, а сега дојде и овде. Во Галилеја? Зар ово е галилеец? Во тој случај, веднаш водете го кај Ирода. Тој е сега овде, во Јерусалим. Водете го кај Ирода!
Што велиш, кој си ти? Кои се твоите ученици? Велат дека правиш чуда. Направи некое за мене. Господине, ово е бунтовник на народот. Се представува како цар. Овој човек? Цар? Ваше величество, кам шикувајте го. Вратете го кај Пилат, ова е негова територија. Овој човек не направил ништо за да заслужи смрт. Затоа ќе го бичувам, па ќе го пуштам. Ти си должен да ни ослободиш еден затвореник за празникот. Ти пушти го, Варава. Варава. Смрт за овој човек. Да, дај ни го Варава. Чувајте го! Што чекаш, Пилате? Тие продолжуваа да викаат на сет глас, барајки Исус да биде распнат. Затоа Пилат го осуди Исуса на смрт. Го пушти Варава како што бараа. Тој беше затворен поради бунт и убиство, а Исуса им го предаде да го распнат. Се викаш? Симон од Киридеја, господин. Дојди ваму. Сечи ги јажињата. Ти, носи го. Ајде, мрди! Чекај.
Gospodi, za tebe plače mi. Napis od ova, napis. Pij, gospodi. Kerke Jeruzalimski, ne plačete za mene, no plačete za sebe i za vašite deca. Odi koga ova, ko pravac, su zeleno to drvo. Što ke bide to baš su suvo to. Bog da ti pomogne, ki se moli me za tebe. Brdi! Ovdje dolu! Brdi! Ajde pobrzo! Pobrzo! Čega ti odi? Brdi! Odi! Ajde pobrzo! Ajde! Pobrzo! Napred! Brdi! Čega ti odi napred? Ajde odi! Prosti im oče. Zašto ne znat što pravat? Drugi spasuvaše, neka se spasi i sebe. Spasi se sam, ako si Mesija. Slezi od krsto. Pokaži ti neko čudo. Исус беше распнат меѓу двајца разбойници, за да се исполни Словото Божјо искажано преку пророците пред стотици години. Ова не е обична, туку мистична наметка. Ајде, пушти ме, време ќе не те ја. Чекај, ајде што, фрла ме жребка. Ајде, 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 фрла жребка. Nemoj da mamiš. Pazi, ko je mami? Tu želaj! To bi ti.
Што ќе правиш со не, ако га веќе ти се падна? И беше ставен надпис над него кој гласеше: Овој е царот јудејски. Спаси се сам, ако си цар јудејски. Месијата, спаси се, себе си и нас. А немаш ли страф од Бога? Осуден е на иста казна како и ти, иако не направил никакво зло. Помни ме, Исусе, кога ќе дојдеш како цар. Ти ветувам. Уште денес ќе бидеш со мене во рајот. Беше веќе пладне и настана мрак по целата земја до 3 часот попладне. Завесата во храмот се расцепи преку средината. Отче, во твоите раце го предавам мојот дух. Ако га наредникот виде што се случува, го прослави Бога велејки: Слава на Бога! Несомнено овој човек беше праведник. Јосиф од Ариматеја, праведник и член на црковниот совет, кој не го одобри ова срамно дело, доби дозвола од Пилат да го положи во гробница Исусовото тело пред да започне саботата на Зајдисонце. Ha ha ha!
простете, го придружуваме телото на нашиот Господ. Секој е добре дојден, но ајде, настапува саботата. Уште во рани мугри, во неделата наутро, тие дојдоа кај гробницата, носејќи ги приготвените мириси. Го најдоа каменот одвален од гробницата. Но кога влегоа, Исусовото тело го немаше. Зошто го барате живиот меѓу мртвите? Тој не е овде, но воскресна. Сетете се што ви рече уште во Галилеја. Синот човечки ќе биде предаден на грешни луѓе и ќе биде распнат, но на третиот ден ќе воскресне. Беше тргнат. Влеговме. Но телото на нашиот Господ го немаше. Ало, го нема телото на нашиот Господ. И ни се јавија два ангела во облеки светли како сонце. И ни рекоа: зошто го барате живиот меѓу мртвите? Вистина е. Верувајте ни. Верувајте ни. Ги видовме. Одете и уверете се. Гробницата беше празна. Господа го немаше. Петар, треба да ни веруваш. Исус им се јави на двајца своји ученици, а тие возбудени отидоа кај другите. Господ на вистина воскресна! Му се јавил на Симона. Ние не го познавме. Додека патувавме. Кога го прекрши лебот, тогаш го познавме. Во Емаус, со што ли одел таму? Мир на сите. Зошто се плашите? Зошто ви надоаѓаат такви сомнежи? Еве, видете ми ги рацете и нозете. И уверете се дека тоа сум јас. Допрете ме и уверете се. Духот нема тело и коски, а јас имам. За сите овие нешта ви говорев уште кога бев со вас. Дека се што е пишано за мене во Мојсиевиот закон, во пророчките книги, во псалмите, требаше да се исполни. Така е напишано. Месијата ќе пострада и ќе воскресне на третиот ден. И во негово име ќе биде проповедано покаяние и простување на гревовите кај сите народи, почнувајќи од Ерусалим. Вие сте сведоци за ова. А јас ќе го исполнам ветувањето од мојот Отец за вас. Останете во градот, додека не слезе врзва сила од озгора.
Бог да ве благослови и чува. Ми се даде секаква власт на небото и на земјата. Одете и научете ги сите народи, крштавајки ги во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Учејки ги да пазат се што сум ви заповедал. И ете, јас сум со вас секогаш, се до крајот на светот. Амин. Гробот во кој беше телото на Господ Исус е празен. Три дена по распнувањето тој воскресна од мртвите. Тој е жив и сака да влезе во твојот живот. Исус Христос рече: Јас сум воскресението и животот. Кој верува во мене и да умре, ке живее. Изминаа речиси 2000 години откако Исус воскресна. Тој е жив и денес, со моќно и ненадминливо влијание во светот. Во минатото големи луѓе се раѓаа и умираа. Цареви, научници, филозофи, теолози доаѓаа и си заминуваа. Но Исус е жив и денес. Тој е највеличенствената личност на сите времења. Раѓањето му беше посебно. Библијата ни вели дека го роди Дева Марија. Животот му беше посебен, исполнет со надприродни дела. Живееше свет, безгрешен живот и правеше чуда какви што никој никогаш не направил. Неговото учење е посебно. Нуди љубов, прошка и нов начин на живеење за сите кои го прифаќаат за Спасител и Господ. Таа порака насекаде носи нов живот, нова надеж и нова цел. Посебна му беше смртта на крстот. Пред 2000 години Синот Божи беше распнат на крст заради нас и заради нашето спасение. Тој умре и за тебе. Неговото воскресение е единствено. Три дена по неговата смрт се случи најчудното дело во историјата на човештвото. Исус воскресна од мртвите. Неговото раѓање, неговиот живот, неговата смрт и неговото воскресение докажуваат дека навистина тој е Син Божи и Спасител на целото човештво. Истиот Исус Христос е жив и денес. Тој сака да влезе во твоето срце, да ти ги прости гревовите и да ти даде сила да живееш вистински живот. Слушни што вели. Дојдете кај мене сите изморени и обременети, и јас ќе ве успокојам. Јас сум патот, вистината и животот. И никој не доаѓа при Отецот, освен преку мене. Библијата вели: сите згрешија и се лишија од славата Божја. И уште вели: платата за гревот е смртта, а дарот Божи е животот вечен во Исуса Христа, нашиот Господ. Исус со својата смрт плати за твоите гревови. Тој е готов да го исполни и твојот живот. Ете, стојам пред вратата и чукам. Ако некој го чуе гласот мој и ја отвори вратата, ќе влезам кај него. За да ги доживееш неговата прошка и љубов и да се стекнеш со вечен живот, треба да го примиш Исус како Божја жртва за твојот грев и со вера да го примиш во твојот живот. Ако го сакаш тоа од се срце, помоли му се со вера на Исус Христос и тој ќе влезе во твојот живот.
можеш да се молиш слично како јас сега. Господи Исусе, ми требаш. Ти благодарам што плати за мојот греф умирајќи на крстот. Ти отворам вратата на мојот живот и те прифаќам за мој спасител и Господ. Води го мојот живот и направи ме да бидам според Твојата волја. Амин. Ако оваа молитва е и желба на Твоето срце, кажи ја сега, таму каде што си. Повторувај по мене, ред по ред. Господи Исусе, ми требаш. Ти благодарам што плати за мојот греф умирајки на крстот. Ти ја отворам вратата на мојот живот и те прифаќам за мој спасител и Господ. Води го мојот живот и направи ме да бидам според Твојата волја. Амин. Откако со вера се помоли со оваа молитва и го повика Исус Христос во твојот живот, биди уверен дека тоа е во тебе, зашто тоа е негово ветување за секој што го повикува. Гревовите ти се простени. Ти си Божјо чедо и имаш вечен живот. Ако сакаш да живееш осмислен и среќен живот што го ветил Исус, моли му се секојдневно. Читај го Светото Писмо и запознавај ги Божите вистини. Одржувај заедница со оние кои се негови искрени следбеници. И најпосле, верувај во Божите прекрасни ветувања. Нема никогаш да ве оставам, ниту ќе ве заборавам. Со вас ке сум секогаш, се до крајот на светот.